Со 100.000 евра буџет, под ведро небо, на градскиот плоштад ке се реализира 35-то јубилејно издание на Макфест. Организаторот, Штипската општина, уверува, согласно строго утврдените протоколи во услови на пандемија, се е подготвено за негова реализација. За прв пат фестивалот ке се организира во две вечери, на 18 и 19 септември, при што првата вечер ке биде ревијална и на неја ке настапат 8 изведувачи. Втората вечер ќе биде надпреварувачка и на неа ќе продолжи практично континуитетот на ново изведени композиции, ќе ги има вкупно 24. Новиот концепт воведува нови норми на фестивалската организација. Строги протоколи комплетно ќе биде реализирана сета приказна Макфест 2020, значи бекстејџот, вашиот простор новинарски, можноста сите да земете изјава од кого сакате, меѓутоа под строго пределени норми. Мошне строгите протоколи на овој простор предвидуваат 400 седишта. Организаторот до детали испланирал од која страна ќе биде влезот, но и излезот на публиката. Потем, влезот на пејачите на сцена, местото од каде новинарите ќе известуваат. За безпрекорно да помине фестивалот, изготвени се зелени и црвени акредитации за новинарите и оние кои ќе бидат на сцена. Што предвидуваат овие ограничувања? Со зелена боја влегувате било каде сакате или се движите на площадот каде сакате, ќе имате таа, а црвената значи дека е ограничена зона. Најчесто тоа ќе биде за пејачите и изведувачите, бидејќи се знае каде може да се движат. Од бекстејџот на сцена и назад нема одење низ седиштата. Годинава и бројот на билети пуштени во продажба е значително намален. Наспроти се, организаторот предвидува успешна реализација на еден од најстарите македонски фестивали на забавна музика и препознатлив бренд на Штип во Македонија и пошироко.